Во вториот дел од топ тема, добро вечер за Бојан Кордалов, комуниколог. Во вториот дел една сосема поинаква тема, онака, магазинско издание, малку петочки, но прво одиме во Белград. Таму е Снежана Лупевска Созен, која ни ги пренесува своите впечатоци од два саеми за вештачка интелигенција. Првиот беше во Абу Даби, заврши вчера, другиот почнува денеска и ќе трае викендов во Белград. Жане, од оно што го видовме денеска, вечер очекуваме сублимат, се чини дека додека ние ги живееме овие породилни маки на дигитализацијата, светот се повеќе во сите сегменти ги користи придобивките од вештачката интелигенција. Боби, од сончевиот и топол Абу Даби, еве вечерва се јавувам од ветровитиот и дожлив Белград. Пред малку престана да врне дожд и навистина овде е ладно. Но она што е заедничко е темата. Овде денеска започна конференција организирана од Дојче Веле, на која се разговара за употребата на вештачката интелигенција, добрите и лошите страни и медиумите, како да се препознае лажна вест, лажна фотографија, лажно видео. А во Абу Даби се одржа голема светска конференција за вештачка интелигенција која организираше тамошната влада. До вчера тоа беше главна тема во однос на употребата на вештачката интелигенција и во позитивна смисла. Телма присуствуваше на глобалниот медија конгрес во Абу Даби, како да бевме боби на друга планета. Таму дигиталната технологија не само што е развиена, туку е до таа мера употребена, па Обединетите арапски емирати во 2017 година решиле да создадат Министерство за вештачка интелигенција. За мотивите да се направи ова министерство, разговаравме со ресорниот министер Омар Ал-Олама, па да ја видиме неговата изјава. If you look at every single technological revolution over the last 200 years, every single time there is a technology that has profound impacts on society, there was a ministerial position that was created. So when we were using wood, fire and coal for our energy, there was not a single minister of energy anywhere on earth. So every single time there is a new technology that comes out, if it has such a big impact, there is a ministerial position that is created. We did not want to wait to follow someone else. We said we will lead the charge, we will try to benefit from this technology, we will regulate against the bad and see what comes out of it. На овој глобален конгрес учествуваа медиуми од сите континенти од целиот свет, а Телма присуствуваше единствена од регионот. И на отварањето на свечената церемонија имавме можност да видиме како можат луѓето да бидат заменети со роботи, а дури и ние, водителите и новинарите. Take over our jobs. What do you have to say about that? Oh, don't you worry, dear MC. We, chatbots like everything else AI, are just here to lend a digital helping hand. Ете, Боби, како што гледаш, и нас навистина многу брзо може да не замена доколку се развие вака технологијата со вакви колеги роботи, но сепак мислам дека и понатаму уште долги години ќе бидеме потребни, затоа што пак овие роботи немаа емоции. Сепак професорот од Лондонскиот универзитет Чарли Бекер смета дека технологијата ќе помогне за развој на човештвото. Меѓутоа, луѓето никогаш нема да можат да бидат заменети. Еве е неговата изјава. No, the robots are not going to take over journalism. Journalism is a very human craft. Yes, the technology can be really helpful to help you gather the news, to help you produce the news, and to help you to connect it to people, to personalize it, to automate it. That's all wonderful, but you still need the human factor. You need the human judgment, you need the human feelings, and you need real people who go out in the world and report on real things. The AI cannot do those things. Do you think that we need to change ethical standards in journalism because of using on artificial intelligence, the legal system of using, and how much we will use artificial intelligence in our authoric writing or even movies on documentaries? No, I think the real ethical problems in journalism are human. It's when people lie or when they make mistakes or when they're put under pressure
by authoritarian politicians, for example. So those are all human problems we have with journalism ethics. AI has issues. We know that it's not always accurate, and we also know that we need to tell our readers or our listeners when we're using it so we can be transparent. But in that sense, it doesn't change anything. It just means that if you're a good journalist, a responsible journalist, well, you've got to treat this with the same respect as you would do your normal journalism. There are other big issues around things like copyright. You know, who owns the materials that they've trained their data upon? You know, so there are other big legal issues. But fundamentally, for journalists, if you're responsible, if you're ethical, then you do not need to be frightened of AI. The second question is, my colleague will be afraid that it will be changed with that AI journalist, but will be very, very popular to go on TV in that kind of robots for the viewers. And I know you're meaning that we need people for the stories, but from the other side is a commercial view of using of that kind of people on TV. Yeah, well, I think my theory is this, that yes, you can replace all your newsreaders with robots. But the thing is, everyone can do that. And if all the newsreaders suddenly become robots, that's going to be really boring. And it's the human factor that makes people stand out. It's having personality, it's having judgment, it's having feelings. And so I think in the end, if you want to add value to your media product, keep the human in the loop. Жане, твој фокус на интерес беше особено и вештачката интелигенција во медиумската сфера. Колку таа ќе биде помош, а колку можеби и замена за човечкиот фактор во нашата професија? Боби, сепак од она што сите се плашиме се лажните вести, како да се справиме со нив, како да направиме кредибилни информации. Од тоа стравуваат и нашите колеги во државната агенција, новинска агенција на Емиратите, па еве што вели нејзиниот директор во однос на справувањето со лажните вести. I think it's important for media outlets in general, not only news agencies, to be very quick in response, but also with the credibility. Because sometimes many news spread here and there, unfortunately wrong, or there is some misleading information there. We have to be quick. We are in the time that there is no chance to wait for a long time to respond. So we are trying to take the advantage of technology to make this easier, faster, reachable for the people. And I think people now understand exactly where the source that they should take their information from. We remember in COVID time, many people, they were looking after news agency, media outlets that are representative with a different kind of certificate and ethics work. So they were going to see the news from those, and that's giving us a clear message that we have to be ready to give them the news quickly, so they will follow us and see what is update. Сепак на овој медија глобален конгрес беше прикажувана и позитивната страна на вештачката интелигенција, и тоа многу повеќе отколку негативните страни. Имаше многу штандови. Ке кажам и ке повторам дека еден од најпосетените штандови беше сепак оној на полицијата на Абу Даби, затоа што таму роботот кој беше прикажан можеше да ви ја продолжи возачката дозвола за 5 минути, да ве фотографира, да ги внесете податоците, а можеше да ви каже и колку негативни поени имате доколку сте возач од Емиратите. Ја користат и за видео надзорот, имаат и цела една платформа. Меѓутоа, за позитивните страни пак на вештачката интелигенција разговаравме со експертот Себастијан Летемпле ди Шапу. Тој е познат француски експерт за имплементација на вештачката интелигенција во Амазон. Еве како тој одговараше на моите прашања. Not only journalists, all of us. I am scared as well, because I'm a sales guy, and AI can do a PowerPoint presentation and say speech as well. So I'm not needed anymore, but that's not the truth. The truth is we are human. We have feelings. We have context. AI may be able to replace us, but from my point of view, so far, we never have the feelings and the context approach. So it will be really monotone message, like, every time the same. Like,
you see on using AI on content creation, when it creates an image from nowhere. You say, I want to create an image of something here and here, a bird. AI will pretty much do always the same. Because AI learn from what we humans teach AI. So we need to teach AI our values, our way to do, but AI will still require us. That's my only opinion. Okay, thank you so much. I have one question. We are facing with fake news a lot, Yes. and one of the main problem is using of artificial intelligence to make videos, fake news, how to recognize and how to educate the journalists in newsroom to recognize, because they need a training to recognize video footages, maps and everything. Yeah, I mean, what AI is doing, AI can undo. So you can use AI to detect fake news, to detect what AI is doing. So you can build a tool to detect what another tool is doing. But it's like in the past, it's nothing new with AI. I mean, in the past, when you have fake news coming from a journalist from a country, how did a journalist check the source of the news? It's the same way. The journalist needs to investigate, to check the source of the news and make the same job as he was doing before, but the only difference is instead of having a human in front of him, now he has an AI and he needs to check the source of the AI. Do you think that we need now a new department in newsroom to check all that footages and everything, more work for us journalists or for our colleagues? I don't think, because journalists are already making this job today, but not from news coming from AI, from fake news coming from someone, a human, saying that. So this department exists already. Journalists are already doing this job. But it is true that AI is adding more work, additional content. What I think is, let's create a tool that can do that, and you focus on what you are really made for and what you journalists can really bring value, and let another tool control and check the AI tool. So I think tool against tool. That's the solution. Мислам дека навистина и ние треба многу повеќе да поработиме со употребата на вештачката интелигенција, како да ја искористиме, што таа може да замени, по примерот на она што го видовме во Емиратите. Боби? Ова твое дружење, ако можам така да го наречам, Жане, со најновото од современата технологија беше дел од влезот на Телма во мрежата Енекс. Еве, за крај, што е и што треба да биде Енекс? Боби, Телма од неодамна стана членка на Енекс. Тоа е една мрежа на медиуми која постои 30 години. Пред еден месец ја прослави 30 годишнината. Таму членуваат комерцијални телевизии од целиот свет, ги има од сите континенти, од Кина, од Америка, од Европа, од Јужна Америка, и токму со тие колеги бев и на оваа конференција. Може еве годишно да се разменат околу 40.000 видеа или информации преку оваа платформа, а исто така платформата служи и за јавување во живо. Па така минатата година имало околу 1500 јавувања во живо. Ние ако сакаме, значи можеме од било кој на светот, на нашите колеги да им кажеме доколку има некој настан, да се јават за телевизија Телма или обратно, така што се радувам еве дека Телма е единствена од Македонија што е членка на оваа мрежа. Има уште неколку комерцијални медиуми од регионот. Боби? Да, беше тоа Снежана Лупевска Созен од Белград со впечатоци од двата сајми. Ке треба ние да имаме деновиве средба на синдикатот, да не случајно Жане се враќа со некои роботи. На истата тема, ова беше шега секако, на истата тема продолжуваме со Бојан Кордалов. Кордалов, пона што го видовме, во колкав расчекор сме со оглед на тоа што ние некако како да продуваме генерално во светот на дигитализацијата. Како држава, не од она што ни е достапно на социјалните мрежи како граѓани, што не е свесност нели за дигитализација. Додека ние уште се бориме во огромен дел да ја прифатиме дигитализацијата и дигиталните услуги, како нешто што е придобивка за не трошите време на различни бирократи и администрација, светот веќе ја регулира вештачката интелигенција. Значи, отиде многу чекори понапред и за жал и повторно новаа тема
сме многу назад како држава и како општество, што се одразува на нашата иднина, нашиот напредок и на нашите можности. Негирањето и стравот од дигитализацијата, од трансформацијата во овој дел е страв кој што на нашите деца и внуци, на младите генерации, многу ќе се одрази и веќе ги покажува првите факти од типот на многу помала дигитална писменост кај младите од Македонија, споредно со своите врсници, да речеме, од Хрватска. Ние сме многу високо од друга страна на бројката на користење на интернет. Нас скоро излезе пред неколку дена 90%. Меѓутоа, што правиме? Што е разликата? Тоа сакав и да ве прашам. Голем процент на користење на социјалните мрежи, делумно и загрижувачки на интернет, делумно и загрижувачки податоци колку време се поминува на социјалните мрежи, а од друга страна велите за останување зад дигиталната писменост. Така е. Затоа што дигиталната писменост е всушност бројката на користење на интернет од страна на луѓето, и во исто време колку од тие луѓе го користиме интернетот за нешто корисно. И сега кога ќе ги отвориме нашите телефони и кога ќе видиме статистиката што беше исто така објавена, ќе видите дека на врвот се видеоповици, четови, разговори, комуникација со странство, што е корисно и добро, ама на дното се закажување на прегледи, пасоши. Зошто? Заради тоа што за жал и државата не нуди, општеството, институциите не нудат такви можности, меѓутоа за жал и ние некако немаме уплав од дигитализацијата која станува збор за социјалните мрежи, ама кога станува збор за нешто корисно, во учење, во работа, во истражување, во било какво поврзување на некоја идеја со светот, за жал многу често правиме отпор и одбиваме да го користиме паметниот телефон. Чатботовите многу ги користат за тестови и писмени, таму каде што е дозволено користење на мобилните во училиште. Помладите генерации се многу повеќе дигитално писмени, тоа е добро што е така. Меѓутоа, не е само вештачката интелигенција преку четботовите и писмените. Знаете како, ако ние пред 15, 20, 30 години моравме да одиме до библиотека за да најдеме белешка за авторот, односно биографија на авторот, јас се сложувам дека четботот тоа треба да го напише. Не гледам некоја фасцинантна корисност ако децата денеска трчаат по библиотеки во вакво динамично време, препишуваат од позадината на книгата биографија. И тоа четботот треба да го направи. Она што треба да разбереме што ни нуди вештачката интелигенција, додека некој друг ја врши оваа досадна или не толку важна работа, нашиот ум треба многу повеќе да може да размислува, да креира, да биде ослободен од стеги и да создава нови работи. Бидејќи, ајде да видиме, мислам дека многу недостасува практично да се објасни вештачката интелигенција. Не по оние дефиниции од интернет или од наука и така натаму. Значи, вештачката интелигенција е создадена и е полна со се она што човековиот ум го знае до сега, го има постигнато. Меѓутоа ги користи машинските, интернет, онлайн процесите, алгоритмите, за да брзо ги преработи и да даде одговори, да ги процесира брзо. Тоа човековиот ум не може да го направи. Тоа е многу голема придобивката. Меѓутоа, во исто време, ако вештачката интелигенција или популарно кажано компјутерите ја работат нашата работа, тоа значи дека и човековиот ум веќе мора да еволуира многу повеќе и многу побрзо и треба да врши многу посложени операции во иднина. Значи, тоа што до вчера нас не земало време, закажување, беше споменато во прилогот, за пасош, за лична карта, некакво објаснување или она честа шала на социјалните медиуми која ја правиме на тема цена под прашањата кои што ги поставуваме на реклами или на одредени продажби на интернет, тоа четботот вештачката интелигенција може да го одговори зошто човек тоа да го прави. Може да прави многу посложени процеси, пример да изгради нова иновативна стратегија за маркетинг, стратегија за продажба, да се поврзе директно со потрошувачите и така натаму. Каде таа црвена линија на помош и она што е стравување од целосна замена на човечкиот фактор во различни технолошки сегменти и процеси. Имаше кај некој од колегите од странство што ги интервјуираше жане дека нема целосно да ги заменат новинарите, меѓутоа имаме водечки светски медиуми кои што најавија и сериозно кратење на својот персонал, бидејќи голем дел од работата ќе ја вршат. Се сеќавам пред 15 на години кога почна темата за социјални медиуми. Не бевме стигнати до вештачка интелигенција, практично тогаш и почна моите појавување на телевизија и беа поврзани со таа тема.
на почетоците. Една од главните работи беше стравот или очекувањата дека темата за социјални медиуми, тогаш масовно користено социјални мрежи, треба да се негира, бидејќи може да ја загрози новинарската професија. Јас и тогаш, и денеска тврдам, и тврдев дека тоа под влијание на социјалните мрежи не може да се случи. Трансформација на типот на медиуми, на медиумот каде што ќе се емитува, да, меѓутоа топ тема која се гледа на YouTube или која се гледа на Facebook, тоа е ваша содржина, тоа е телевизиски продукт на вас како водител автор, на останатите, но и на целиот тим што го реализира. И тоа не ја намалува, напротив, според мене ја зголемува вредноста на телевизискиот продукт. Да, може би медиумот... Присутен на повеќе платформи, но не и замена. Кратка пауза за реклами и во завршница оно што се најголемите грижи околу злоупотребите.